Денес дечињата од Делчево му посакаа топло добре дојде на Дедо Мраз во рамки на новогодишната забава, што ја организираше Општина Делчево, наменета за најмалите. Забавата започна во детската градинка Весели цветови со новогодишна представа. Театарската представа беше изведена од страна на воспитниот и изгрижувачкиот кадар. Голема благодарност до нив за вложениот труд. Исто така би сакал да изразам голема благодарност до локалната самоуправа, Општина Делчево, посебно до градоначалникот Дарко Шехтански, со тоа што им обезбеди пакетчиња на децата. По представата, дечињата ги изненади Дедо Мраз, доделувајќи им ги пакетчињата, обезбедени од градоначалникот на Општина Делчево Дарко Шехтански во соработка со бизнис секторот од Делчево. Забавата продолжи на сцената во градскиот парк со музичка програма подготвена од децата од основните училишта од градот и доделување на новогодишни пакетчиња за дечињата од прво до пето оделение. Кажи ми, Злато, што ти донесе Дедо Мраз? Пакетче. Ти го виде ли Дедо Мраз? Да. Што ти донесе Дедо Мраз? Пакетче. Што има во пакетчето? Бомбони, чоколад. Чоколади. Друго? Смоки. Што ти донесе тебе Дедо Мраз? Пакетче. И? Што има во пакетчето? Чоколади, бомбони, смоки, чипс. Ти го виде ли Дедо Мраз? Да. Што има Дедо Мраз? Како е облечен? Црвена наметка. И капа црвена? Да. Да. Тебе што ти донесе Дедо Мраз? Круасан, сок. Каква брада има Дедо Мраз? Бела. А каква наметка носи? Црвена. Ти сакаш ли секоја година Дедо Мраз да доаѓа на Нова година? Да. И што носи секоја година? Пакетче. Најголема радост за дечињата денес беше пристигнувањето на Дедо Мраз и новогодишните пакетчиња. Кон организацијата на новогодишната забава за најмалите се вклучија и основните училишта од градот и детската градинка Весели цветови.